За три недели во Србија регистрирани 5 случаи на пертусис или меѓународот позната како голема кашлица. Педијатрите во Србија објаснуваат дека сите случаи се кај деца кои не биле вакцинирани и се почесто поради нискиот опфат на вакцинацијата. Со дитеперно и со МРП вакцината ќе се враќаат старите болести кои биле искоренети со помош на вакцините. Во Македонија пред неполн месец во септември бил последниот случај со пертусис кај 6-месечно бебе од Скопско студеничани, кое не било вакцинирано и било лекувано на клиниката за детски болести, потврди од клиниката за Канал 5. Според извештајот на Центарот за јавно здравје во 2022 година, на ниво на целата држава со примарна вакцина со три дози, хип дитепер изнесува 83,9%, што представува низок опфат. Доктор Младеновска, педијатар во вакциналниот пункт од поликлиниката Букурешт во општина Карпош, објаснува дека изнесува 90% за дитепер, а 70% е опфатот за МРП. Се карактеризира со напади буквално на кашлица, каде што во пароксизми, каде што детето буквално не може да дојде до воздух од кашлицата. Значи, последните случаи, кога имаше забележено 32 случаи, беше 2018, тогаш сите имавме можност да видиме лекари што работиме со деца по некој случај на пертусис и навистина воопшто не беше пријатна слика. Најзагрижувачки што најголемиот дел беа кај доенчиња под една година, кои што биле нередовно вакцинирани, па дури имавме и случаи кај деца под 2 месеци, кои што и не подлежат под календарот за имунизација, меѓутоа баш поради тој низок опфат на вакцинираност. Од Министерството за здравство информираа дека од денеска преку веб страницата Вакцинација МК почнува пријавувањето за бесплатна вакцинација за ризични групи население. Тука спаѓаат луѓето над 65 години, луѓето со хронични заболувања, бремени жени, здравствени работници и деца до 5 години. За останатите граѓани вакцината ќе чини 800 динари.